Градоначалникот на општина Зрновци Борчо Коцев денеска го потпиша договорот со фирмата изведувач за започнување на реализација на проект изградба на помошни канали за наводнување и каскади во висина од 9 милиони и 500 илјади денари. По потпишувањето на договорот, градоначалникот Борчо Коцев даде изјава за телевизија Кочани. Денес потпишавме договор со фирмата изведувач и со Центарот за источен плански регион за реализација на проект бетонирање и уредување на помошни канали за наводнување на земјоделски површини и изградба на три каскади на река Зрновка. Ние се надеваме дека пред започнување на водоснабдителната сезона, односно месец април, двете помошни канали ќе бидат бетонирани и изградени, а по намалување на водостојот во река Зрновка ќе се продолжи со уредување и изградба на каскадите. Проектот ќе се реализира со средства од Бирото за регионален рамномерен развој преку Источно-планскиот регион, а истиот се очекува да биде целосно реализиран до месец август. Денешното потпишување на договор е финансирано во рамки од Програмата за рамномерен регионален развој 2022 година со индикативно планирани средства за 2023 година. Средствата се обезбедени од Министерство за локална самоуправа преку Бирото за регионален развој, 9 милиона и 400, и остатокот од 36 илјади е кофинансирање на општина Зрновци. Заклучно со 10 август, проектот треба да биде целосно реализиран. Градежните активности ќе ги изведува градежната фирма Стоименов од Кочани. Со реализација на проектот, проблемите на земјоделците за наводнување со доволна количина и динамика на земјоделски површини ќе станат минато.